noche, si noche te vido soné, lele zone, gde se, gde se premenjuvaš soné, lele zone. Пред 14 години, овие љубовни стихови беа преточени во негледаниот српски филм на сите времења. Зона Замфирова и групата Галија во сегашноста живеат вака. Рок составот кој пред 40-тина години се обединува во едно и своето име Галија го добива по кафулето кое било нивно секојдневно собиралиште. Живее и денес, исто како и на почетокот. Под иницијатива на обединителот на бендот, Ненад Милосављевич, се покажува дека сплотувањето на овој состав е повеќе од вистински погодок. Шест члениот состав со текот на годините се менува, но хитовите остануваат, за денес да се пеат со истите емоции од порано. Различните генерации кои ја негуваат култната музика на групата Галија дојдоа во Кадмо Бич енд Клаб заедно да го одбележат 40 годишниот јубилеј. Наистрајниот член од бендот признава дека постои рецепт за 40 годишниот престој на музичката сцена. Рецепт е едноставен, само треба волети свој посао до лудила. Значи, оно да вам буде све у животу и кад вам то постане начин живота, онда е велике су шансе да толико дуго обстане. То све зависи од главе, не од година. Наравно да има везе со годинама, але не у директном смислу. Мислим да највеќа прича почиње и завршава се у глави. Тако да, као, например, Мик Джегер, он има 74, колко ја знам година, дај Боже да ми доживимо толико годишно старосну граница. Тие им даваат живот на своите песни, а потоа песните сами си го наоѓаат својот пат, еве веќе 40-тина години. Тоа е нешто што удакнете живот нечему и то има неку своју причу, отргне се од аутера и живи свој живот, така и песма. Све ове кои су обстале толико година, очигледно да сме им удакнули валјано живот, па оне тако, ето, долеваю веќе 40-30 година. Та публика не можеа да не се најде на листата на една ваква турнеја со силен мотив. Неша, презадоволен од пречекот во Охрид. Па увек као една посебна атмосфера која има неку своју причу, која е врло карактеристична. И онда се увек радо сеќамо тога и сваки пут кад се поново сусретемо со тим, наравно да нам е јако лепо. Прекратко сам овде, али е овде јако, јако лепо. Мислим, ја би волео да овде летујем. И веројатно ќе се одлучити. Овог лета не, затоа што морам да радим, али овај следеќиот лета сигурно сум овде. Затоа со огромно задоволство го прославуваат 40-тиот роденден и во Охрид. Ова е баш славјенички концерт и
baš nam je drago što imamo prilike da prikažemo svoj slavljenički koncert u Okridu, jer 40 godina, složite se, ni malo nije malo. I ne smatam емоции, навраќање низ времето, понекоја солза во око каде навлегол некој спомен од младоста и многу радост. Публиката во Кадмо со измешани чувства и големо уживање. Галија ги почести своите фанови за по десетина години да го дочекаме 50-тиот јубилеј. Нека се множат! Ja sam Nenad, a vi gledate Backstage.